Време е за нашиот рецепт на денот. За сите оние кои што не следат од почеток, ние најавивме дека денеска ќе имаме еден вкусен десерт, што значи дека може во овој дел од денот, 9 часот и 57 минути, малку да се разладиме, односно да се освежиме и да се завлажиме, зошто да не. Рековме дека на гости ќе ни дојде Јана Иванова од попознато нејзината Инстаграм страна која што се ја води наречена мирис на дома. Сите знаеме како карактеристично изгледа мирисот на дома од секој можен аспект, особено кога зборуваме за кујната или за зготвените убави десерти или јадење. Сега кога зборуваме за десерти, Јана ни беше неодамна тука, мислам дека тоа беше околу месец март и подготвувавме едни вкусни специфични сладоледи и едни колачиња наречени паски, така Јана? Да, паските беа за Великден после ги правев, а колачите беа класични пудер колачи. Така е. А колачите беа, да, тие цветните. Ти ни го најави тогаш, да, што нас преминјето на паските. На паските, но паските ќе имаме може би некогаш во иднина, онако да, што денес се подготуваше е нешто друго. Пред сети посакувам добре дете уште еднаш во добро нашата најдов утринска програма и овде во нашата кујна. Мило ми е што повторно се гледаме, што сме добри, расположени, да, и што ете имаме нешто вкусно, некој е така летен англиски десерт. Англиски десерт, да. Од што се состои овој англиски десерт и како или кој е начинот на правење со оглед на ова кое што гледам, веројатно е едноставен начин. Едноставно прилагодено за наши услови, со намирници кои што лесно не се достапни. Порано ми беше предизвик да правам нешто што е тешко достапно или треба да се потрудиш да го најдеш, но сега веќе со текот на времето сфатив дека е многу поубаво кога тоа што го правиш секој може да го направи и кога нема потреба од некои специјални вештини за да се изработи. Имам неколку едноставни состојки. Пандишпан, кој што во интерес на времето и топлите температури го купив готов, иако секако може и да се испече дома, да, во рирна. Тоа е оној класичен пандишпан што се прави кога се подготвува торта, така? Да, класично. Тесто, ванила во случајов. И оригинално е со ванила тесто и може со какао тесто, нормално, кој како сака. Јагоди, кои што конкретно овие се замрзнати, и боровинки. Потоа шлак крем од изматен со млеко, мелени бисквити и джем од јагоди кој што го правев сама, односно кратка процедура каде што 300 грама јагоди се варат со 3 лажици шеќер, ванила и цимет. Половина час варење, на крај со рачен блендер и совршена текстура за се. Брзо и многу вкусно, многу добро. Што значи ние денес ќе имаме презентација или вкусување на две во едно работи од тебе, тоа е джемот од джем, така джем? Да, да, джем. Джемот од јагоди и оно кое што ќе ни го подготвиш во и целосниот десерт. Во продолжение, да, целосниот десерт. Ова е добро дојдено за секого, доколку сака да во текот на денот. Како мини тортичка. Да, се завлажи со еден ваков рецепт. Може да почнеме со превиењето, а додека нели се разбира ги комбинираме овие состојки кои што ги представивме и од кој што се состои овој десерт, ќе се направиме малку момент за твоите моментални активности. Имаше кратка пауза во изминатиот период, но ти се достапна за сите оние кои што сакаат да ете ги нарачаат твоите оригинални сладоледи кои што не ги правеше тука. Да, иако слабо објавував на Инстаграм о последниве 2 месеци, сепак сладоледи се правеа. Имав неколку роденденски забави и различни прослави, пригоди каде што имаше потреба, имаше нарачки и се трудев никого да не вратам. Мислам, навистина ми е задоволство да ги правам сладоледите. Ги изработував и навистина имаше позитивен ефект. Имаше фидбек, да. Ги купува, односно ги пробува, како и ние тука. Ќе подсетам дека може да се подсетат на нашите гледачи доколку го пропуштија тоа, го имаме на нашата YouTube страна на утринска на Телма, како што ќе го имаме и ова доколку го пропуштите. Што значи да го редиме најпрво пандишпанот? Да, прво се реди пандишпанот, кој што е искршен на покрупни посетни парчиња, не е важно. Тоа е добро што нема ни некои специфични дози, се работи според тоа колку сакате да направите. Во случај јас правам 2 чашки. Кои што се поголеми. И најчесто ова може да се натапка, може и долниот дел да се замени со мелени бисквити. Да. Реално и не мора да е пандишпан. Меѓутоа си дава специфичен вкус. Така. Ќе се проба тој вкус и ќе бидеме сведоци веројатно на уште нешто што
Ете така ќе ни биде добро дојдено во овие летни денови, кога станува збор за летото, ја на освен овие сладки работи со кои што си го разбавуваш денот, а бога ми денот на многумина, што е она што го прекупира твоето секојдневие и каде најчесто ја црпиш, речеме, креативноста, односно, нели енергијата за нешто ново или пак ета за синхронизирано работење и домашни обврски со децата, но и правењето за оно кое што се бара од некои те следат. Па, јас сум мајка со цело работно време. Генерално сум со децата и се ангажирам околу нив. Паралелно, во различни периоди различно, меѓутоа со сладките се случувало од будење до заспивање, до доцна навечер тоа да се работи. Моментално бев посконцентрирана на децата и не, како што кажав, не објавував многу. Меѓутоа, како дојде септември, така дојдат и нови инспирации, нови сили, нова енергија. И генерално мислам дека од септември сакам да направам некоја кутија за првачињата. А, одлична идеја, да. Така. Па, на тоа ќе се сконцентрирам да изработам нешто такво. Верувам дека и во септември со почетокот на нашата нова сезона ќе се видиме повторно, па ќе можеме и тоа да го споделиме или да го најавиме како таква. Па да, септември како септември мислам дека е месец на многу нови почетоци. Да. На новитети кои што ќе ги има, ние сакаме или секогаш преферираме во чекор да ги следиме во било која тема кога станува збор. Во твоето прво гостување кое што споменав, потсетувам, беше околу месец март. Тогаш кажавме како и на кој начин се случи да ете почнеш да се подготвуваш вакви работи. Не е лошо да потсетиме за самата идеја или пак можеби за талентот, ако е наследено некого за ете така и декорирање, но и создавање на убави вкусови. Па талентот сигурно од мајка ми. Нема дилема. Така е, одлично. Кој што тој талент го открив неодамна, всушност, јас порано не готвев многу. Меѓутоа, како почнав да готвам за децата, така почнав да влегувам во целиот тој свет на вкусови, храна. И сватив дека сладките ми лежат и дека сакам да ги правам, дека не е само за да се сготви, туку и да изгледа убаво, да личи убаво и за слика, и за маса, и за секако. Готвев и генерално сликав, но не објавував никаде. Или објавував само на мојот приватен профил. И често добивав коментари од близките, зошто не си отвориш страница или нешто каде што ќе може луѓето да те запознаат. Да, и да видат, да ви го видат да. Кој што го правиш. И тоа долго време го одложував. Искрено, тоа ми беше големо излегување од мојата комфорт зона. И навистина, може би цела година готвев така за близките. Но потоа едноставно беше зима, беше ладно. И сакав да си го променам секојдневието и да си ја променам динамиката. Ја отворив страницата Мирис на дома. И генерално прво беше значи страница за храна. Не ги изработував тогаш кутиите се уште. Во прошлата година во декември дојдов до идејата за празничните кутии, односно тие беа конкретно новогодишни кутии со генерално зачини кои што подсетјаат на нова година, значи цимет, портокал, ѓумбер во прав, морско оревче и слично. Наречав 7 кутии кои што имав намера да ги дадам на близките, па да видам реакциите, па дури тогаш да се осмелам. Да, меѓутоа да, да. Кога ја составив целата кутија, кога ја исполнив со сладки, кога ја декорирав и кога ја сликав и кога ја видов сликата, сфатив дека немам потреба да чекам и дека можам да ги објавам. Ги објавив и тоа беа, речиси, 100 кутии за помалку од еден месец изработени. Тоа беше работење од 6 наутро до 3 пополноќ, со 3 часа сон. Турбо работа на пол погода кога се... Турбо работа, навистина, не очекував такво нешто. Тоа беше голема промена за мене. Но, ете, после тоа, едно за друго, празник, 8 март, денот на влюбените, потоа велик ден, кој што не успеав целосно да го реализирам. Меѓутоа, сепак замислата си ја остварив. И генерално, многу убаво искуство и
баш сакам да го продолжам да го работам ова и да не застанам тука. Одлично, баш ми е мило. Јас посакувам успех, се разбира понатаму со сето оно кое што ќе ти се појави како идеја и кое што нели се разбира ќе успееш да го реализираш. Добро спомена дека многу работи се остваруваат и имаат резултат особено кога се излегува надвор од комфорната зона, нешто што може би е потешко да се направи, но откако ќе се направи пак вратите се отвораат и нештата да, тргнуваат понапред и има чести примери такви како што можеме да слушнеме еве и од твојата приказна. Јас минатиот пат нели кога ни беше овде во нашата кујна на утринска на Телма, кога ги подготвивме сладоледите, се помешав ете точно е тогаш ги спомена паските, но не ги направи да, оние колачиња, путер, колач, кои што се различни од паските, а ги спомена и ги најави за Великден. Тоа веројатно може би ќе успееш да го реализираш следниот Великден, здравје Боже. Па здравје, да. Не би се откажала. Да, за да можеме и тоа да видиме нели како изгледа, но оно кое што го пробавме, а тоа беа вкусните путре колачиња, кои што тогаш ги споменавме дека се правени ни објасни во калапи и тие беа навистина вкусни. Тоа што го забележуваме дека е оригинално на некој начин, уникатно тоа кое што го правиш, затоа што ние имаме сега голем избор на нешта кои што можеме да ги прочитаме како рецепти, да ги видиме, голем број нови млади лица кои се испробуваат во правењето на рецепти или речеме преферирање здрава храна, здрави рецепти кои што можеме да ги најдеме и на Инстаграм и по социјалните мрежи, но секој од нив има свој собствен стил дури и во тој дел. Да. Така ти го имаш твојот стил во овие нешта. Па да, сакам рецепти кои што се да речам странски, меѓутоа да ги прилагодам како што би си ги направиле ние. Пример, ова конкретно треба да се прави со еден желатин, желе за джемот, меѓутоа јас едноставно решив тоа да не го правам затоа што многу ја комплицира постапката, а нема потреба и вака ја сосема солидно, еве, многу брзо се реди, значи прво оди пандишпанот, потоа ги ставам јагодите под зидовите на чашката, меѓутоа дефинитивно тоа може сисецка на коцки да само да се нареди како слој за побрзо и поедноставно, потоа одат мелени бисквити, джемот од јагоди, уште малку бисквити и на крај декорација. Декорација исто со јагодите и со боровинките кои што ги имаме тука. Да. И тој како што споминавме на вистина брзо, практично, но доста вкусно да ни биде еден прекрасен рецепт и односно десерт во овие денови за сите кои што сакаат да се заблажат, а кои нели посегнуваме по нешто што може би не е баш препорачливо. Затоа ова е добро, особено ако имаме и вкусна јагода, секогаш за повеќе вкусови по избор се разбира. Сега јагодите не ни се веќе баш во сезона. Не ни се, да. Ама замрзнати имаме цела година, така да. Што... Одлично. И за крај декорирам само со нане, жалфија, маточина. Ги обожавам зелените ливчиња од таквиот вид растенија и ги користам и во готвење и за декорација. Да, и во овој случај за декорација се одлични, но и ќе дадете малку можеби и дополнителен шмек на ги чувствувам како мирисат. Така е, да. И јас исто ги чувствувам, а она кое што исто ми се појава како прашање дали треба или не треба да постои малку во фрижидер? Нема потреба, ај да стои, секи се биде во ред. Нели ако се јаде одма нема потреба, а инаку ако е за малку ако е за подоцна, да. Доколку да. Биде и оладено, значи тоа е како сакаме така. Да. И еве, ова е крајниот ефект на овој англиски десерт прилагоден на македонски начин. Пазар, да. Да, на македонскиот пазар за сите вас кои што ете денеска, можеби ќе имате можност да го подготвите и да го пробата. Кај нас сигурно ќе биде така, благодарение на Јана. Јана, мислам дека кажавме се што е во однос и на ума која што го подготвуваше, но и на тоа што моментално се случува кај тебе. Оно што можам да го кажам на крај е се разбира благодарно за твоето гостување, твоето посета овде кај нас и покрај тоа што рековме дека си мајка со пълно работно време и тоа знаеме колку е всушност во голем дел од секојдневијата напорно, но сепак овој време и дојде. Посакувам успех во тоа што ќе го правиш понатаму и верувам ќе реализираме следна средба, како што рековме во септември, да завршат летните одмори, кои да. Што се ден сигурно потребни на секој од нас и потоа со нови сили, нови идеи. Во нови победи. Да, во нови победи. Со нови вака, како велиме, повратни ефекти од оние кои што те следат и ја следат твојата работа, односно, оние рецепти кои што ти ги прикажаш на твојата Instagram страна Мирис на дома. Ова е десертот, ќе се заблажиме и ќе продолжиме ние пак со малку
повеќе енергија до крајот на денешното издание на Утринска порава. Поздрав, Јана, до тебе. Благодарам.